Uživajte u rubrici Kuhamo s Podravkom. Dobrodošli. Danas s Podravkom putujemo u Makedoniju i to u društvu šefa Filipa. Filipe, dobrodošao. Добро ве најдов. Mišel, dobrodošao. Dobar dan, Tatjana, danas je moj dan. Danas je tvoj dan za odmor. Tako je. Imam sjajne vijesti. Danas će Filip preuzeti kuhinju, ovu našu lijepu. Što ćeš pripremiti? Koji je recept? Турли тава, едно од традиционални македонски јадења, кое што низ историјата се провлекло, не знам дали точно корени се македонски, али се провлекло и денес е више на секоја традиционална македонска трпеза. Mi se veselimo jednom, možemo reći, tradicionalnom makedonskom jelu. Možete se, gospodo draga, slobodno zamijeniti. Hvala ti lijepo, to je najbitniji dio emisije. To je najbitnije. Filip, izvoli, kuhinja je tvoja. Прво го сецкаме кромидот, не многу ситно, значи треба да биде на малце покрупни полумесеци. Малку зејтин, околу четири-пет лажици. Тенко да се покрие дното на тавата, значи не повеќе, не треба да плива во зејтин, не е тоа поентата, така? Кромидот оди внатре. Секогаш на почеток јас го додавам тука биберот. Добро. Ево ми омилен дел. Пробајте дома, ако не се осеќате сигурни, не морате баш вака, бидејќи ако згрешите, оди сѐ на облеката, може да направите лом, да имате проблеми со сопруга, да имате проблеми со маж, тоа не го сакаме, така? Сега е моментот кога се додаваат морковите. Значи, морковот мора да допре масло и мора да допре температура за да биде корисен. Во секој друг случај, џабе го јадете. Свеж морков, џабе јадете. Внатре. Мешате. И како добро изгледа тавата. Шарена, топ. Што правам? Додека они се запознаваат, ја сечам оваа пиперка. Пиперката ви е полна вода и е најдобар извор на витамин С. Не знам дали сте знаеле, али има повеќе витамин С од лимун. И цело време се враќате да мешкате. Значи, ако го оставите ова без внимание, ќе биде проблем. Исто и со жените. Ако ги оставите без внимание, имате проблем. У готвењето е све слично. Како добро мириса. Не можам да го пренесам мирисот, сѐ уште не сме технолошки до таму стигнати, али дури дечки позади камериве вака прават. Сега тука ќе го додам модриот патлиџан, значи околу еден модер патлиџан, и да додадете повеќе не е проблем, верувајте ми, рецепти ретко кога постојат. Нема правило, освен во слаткарство и во пекарство. Таму имате точни рецепти. Све друго, играјте си. Така е, знаеш? Ко публика, ко стадион која вика. Сега ќе додам тука малку сол. Тиквичка. Ние во Македонија, кај нас се малце различна форма. Меѓутоа, овие изгледаат страшно добро. Дури оваа нема ни многу да ја сецкам. Што да не направите грешка, многу битно. Никогаш да не ја излупите тиквичката. Најкорисните нутритивни вредности на тиквичката се наоѓаат веднаш под кората. Ако ја излупите, џабе јадете. Све друго е небитно. Сега што ќе додам? Сега ми текна. Димена пиперка. Не повеќе од рамна лажичка или пола лажичка. Одма се осеќа разлика. Каков мирис, човече. Сега додам тиквичката. Сега тука влави пиперката. Пиперката ја оставив на крај, бидејќи нејзе сакам да ја добијам малку ал денте. Значи да го има оној малце жилав момент. Јес. Ако сакате да правите турли тава, не можете да ги избегнете бамјите. Бамјата е онаа која што ќе даде густина на оваа тава. Внатре. Значи, една лажица вегета е сосема доволно за ова јадење да добие друга димензија. Тоа е тоа. Кога бамијата ќе ја смени бојата, може да видите, кога ќе ја смени, ќе стане темно-зелена, тогаш во моментот кога ги додавате сецканите домати. Значи, цело пакло внатре, тоа е околу 400 грама. Јес. И сега има дружба. Сега бамијата вика: „Кој дојде на гости?“ А му треба готвење уште малку на рингла, потоа оди во рерна. Што правите? 250 милилитра вода. Слободно. Шклап. Слушај го звукот, слушај. Да. Малце мешкаш. Добро. Гасите рингла. Финиш. Рерна, 200 степени, почнуваме без вентилатор, морате да следите. Значи, ова е како утакмица. Внатре. 20-ина минути. Следете ситуацијата. После 10 минути можете да појачате малку вентилатор и тука завршува све. Ќе видите на крај што сме добиле. Јас завршив работа. Се надам дека ќе ви се допадне. Веселимо се. Ајде. Момент на вистина, ова е момент да бидете искрени. Rekao si top, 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 sad ćemo vidjeti. Ова е за проба, ако ви се допадне, ќе ставиме повеќе. Odmah repete. Шеф, final touch. Пазите, жешко е. Вруче. Беље, вруче, да. Пробај бамија. Мишел, како е? Одлично. Здравље на тањуру. Ово бамија е одлично. И за сам крај, што друго имамо за речи него пријатно. До гледање. Леп поздрав. Turli tava, dva luka, crni papar, šest žlica ulja, dvije mrkve, dvije zelene paprike, jedan patlidžan, morska sol, jedna tikvica, 8 do 10 bamija, jedna žlica vegete, 390 grama sjeckane rajčice i pola vezice peršina. Uživali ste u rubrici Kuhamo s Podravkom.